се вратија од дивната америчка турнеја поточно од Чикаго, момците од оркестарот Маестрал од Битола веќе најавуваат следна турнеја. Тие на кратко ќе отпатуваат за Шведска во Трелеборг на најавена нова турнеја. Доста ми се ладни мејани, ноќи долги не преспани. Врати се моја Мирјана, врати ми мир во душава. Доста ми се ладни мејани, ноќи долги не преспани. Врати се моја Мирјана, врати ми мир во душава. Понеодамнешната турнеја во Америка, битолскиот оркестар Маестрал најавуваат повторно кратка, овој пат европска турнеја. Тие најавуваат, како што велат, блиц турнеја до Шведска пред тамошните македонци. Се уште има свирки, не завршуваат тука, негде до прикрајот на ноември месец. Имаме фамилијарни веселби. Сега најпресно и следно што ќе се деси една кратка така блиц турнеја до Шведска. Да, до Трелеборг на 6-7 таму. Благодарност и до организаторите таму во Трелеборг. Што кажете, не сме биле досега во Шведска, ова е за прв пат, мислиме ќе си помениме преугодно. Инаку, што се однесува на музички план, оркестарот Маестрал зад себе има издадени 4 албуми со македонски песни. Планираат подготовка на нов материјал при крајот на оваа година. За скоро може би не е на повидок нов албум, но сепак има нова песна, додава Иле. Доста ми се ладни мејани, ноќи долги не преспани. Врати се моја Мирјана, врати ми мир во душава. Доста ми се ладни мејани, ноќи долги не преспани. Врати се моја Мирјана, врати ми мир во душава.